Со мартовската пензија, пензионерите ќе добијат линеарно покачување од 2500 денари. Премиерот Мицкоски потврди дека Светската банка и Меѓународниот монетарен фонд побарале да се зголеми возрастната граница за пензионирање. Владата земала кредит од 250 милиони евра за компании со камата од 1,95%. Мицкоски најави дека ќе бараат нови средства за компании од цел свет. Тој истакна дека годинава е намален јавниот долг и дека во јануари бил под 60%. Министерката за финансии, Гордана Димитриевска-Кочовска, истакна на состанокот во Подгорица дека справувањето со здравствените и економските последици од употребата на тутунот е голем предизвик за сите земји од регионот, вклучително и Македонија. Таа посочи дека има високи статистики за корисници на тутунот и бројот на загубени животи, како и милиарди денари штета на годишно ниво. Спомена дека Македонија презела мерки како зголемување на акцизите на тутунските производи, забрана за пушење во јавни објекти и борба против нелегалната трговија со тутун преку царинската управа. Овие мерки се дел од глобален систем за следење на тутунските производи и унапредување на меѓународната соработка. Таа сподели податоци за нелегалната трговија откриени во 2024 година, вклучувајќи случаи со тутун, цигари и електронски цигари. На состанокот присуствуваа представници од различни земји и организации, вклучително Светската здравствена организација и Европската комисија. Цените на нафтата паднаа по предупредувањето на Меѓународната агенција за енергија, дека потрошувачката е под притисок од ескалирачката трговска војна, што ја намали добивката од инфлацијата во САД. Фјучерсите на Брент паднаа под $71 за барел, по скокот од 2%. Меѓународната агенција за енергија соопшти дека глобалната понуда на нафта ќе ја надмине побарувачката за околу 600.000 барели дневно оваа година. Падот на цените беше поттикнат и од податоците кои покажуваат дека американските потрошувачки цени се зголемуваат со најбавно темпо во последните 4 месеци, додека економистите предвидуваат дека трговската војна ќе ги зголеми цените на стоките. Белгиските обвинители објавија дека неколку лица биле приведени за испитување поради можната вмешаност во корупција во Европскиот парламент, наводно поврзана со кинескиот Huawei. Претреси биле извршени во 21 објект во Белгија и Португалија, а судот наредил запечатување на канцелариите на двајца парламентарни асистенти. Корупцијата се одвивала од 2021 година, прикриена како комерцијално лобирање и вклучувала плаќање за политички позиции, подароци како храна, патни трошоци и билети за фудбалски надпревари. Европскиот парламент изрази подготвеност да соработува со властите во истрагата. Обвинителите не ги откриле имињата на лицата или други идентификувачки податоци, но посочија дека се испитуваат за фалсификување и користење лажни документи. Јужнокорејскиот министер за надворешни работи, Чо Тај-Юл, изјави дека изградбата на нуклеарно оружје може да биде план Б на Јужна Кореја во се повеќе непредвидливото безбедносно опкружување. Неговите изјави сугерираат можноста Јужна Кореја да се откаже од неодамнешната заложба на САД под администрацијата на Бајден да не развива нуклеарно оружје. Иако Чо нагласи дека оваа дискусија е прерана, некои во Сеул се сомневаат во способноста на САД да го одржат ветувањето да го брани својот сојузник, ако тоа е потребно, со нуклеарно оружје против Северна Кореја. Сепак, експертите, како Виктор Чо од Универзитетот Џорџтаун, го минимизираа значењето на изјавите на Чо. Високи дипломати од Иран, Русија и Кина се состанаа во Пекинг за разговори за нуклеарната програма на Иран, по одбивањето на Техеран да продолжи диалог со САД. Иран постигна договор во 2015 година со големите светски сили да ја ограничи својата нуклеарна програма во замена за укинување на санкциите, но САД се повлекоа од договорот во 2018 година под председателот Трамп. Трамп неодамна предложи преговори со Иран, но иранскиот председател Пезешкијан изјави дека Иран нема да преговара додека не се загрозени и ќе продолжи да ги игнорира американските барања. Председателот на Португалија, Марсело Ребело де Соуса, го распушти парламентот и распиша предвремени парламентарни избори за 18 мај, по падот на владата на премиерот Луис Моненегро. Оваа одлука беше донесена со цел да се обезбеди стабилност во земјата, а 18 мај беше одреден како датум од мнозинството политички партии. Власта на Моненегро, која беше обвинета за потенцијален конфликт на интереси, падна на 11 март по гласањето на недоверба од страна на парламентот, во кој учествуваа Социјалистичката партија, екстремната десница Чега и екстремната левица.